контакт, дека е на граница овој контакт и интензитетот негов е, но Младеновски доста сигурен беше во одлуката, беше блиску, покажа веднаш на 11 метри и еве Брегалница одново во позиција да се врати во водство. И тоа 40 минути по постигнатиот гол, 28, сега 69-та почнува. Фабрисио Ванегас. Колку ќе му пречи од трибините, знае само тој. Шансата за гол е најголема досега која Брегалница ја имала на овој меч. И многу лошо изведено, брани голманот Стојан Димовски. Еве уште еден момент за кревање на самодовербата во неколкуте кои Тиквеш ги имаше досега во низа. Ванегас многу млако. Или барем така изгледаше и од оваа повторена снимка може многу повеќе да му се даде заслуга на голманот Стојан Димовски од